Економскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип во соработка со Високата бизнес школа на Универзитетот од Омск, Руската Федерација, организираат меѓународна конференција на тема менаџирање во развојот на економските и регионалните системи евроазиска перспектива. Оваа конференција се организира по шести пат, а темите на трудовите кои се презентираат на неа се поврзани со геоекономиката и геополитиката на просторот на Евроазија, технологијата на бизнес едукацијата во Евроазија и проекти и програми за развој на регионалните економски системи во евроазијскиот простор. На отворањето на конференцијата се обратија ректорот на УГД, професор доктор Блажо Боев, градоначалникот на Штип Илчо Захариев, деканот на економскиот факултет професор доктор Трајко Мицески, како и представник на Универзитетот од Омск професор доктор Роман Власов и представник на Македонско-руската стопанска комора. На свеченото отворање се обрати и професор доктор Трајко Мицески, декан на економскиот факултет. Факултет економски кој покрие едукативната настава пред себе има и научното истражувачката настава. Активност. Исто така, ние вршиме соработка со сите они универзитети кои ќе пријават, односно ќе се најават за соработка. Таква соработка денес имаме и со Омскиот универзитет во областа на економските проблематики и менеджментот. Нашата соработка нема да остане сега овдека, ќе продолжи понатаму. Нас не интересира науката, не интересира незиното аплицирање и имплементирање во практиката, во стопанството и во бизнисот. Исто така, покрај научни работници, професори, имаме покането тука и студенти и бизнисмени кои ќе се обратат со своји излагања во однос на одредената проблематика. Значи, мене ми е задоволство и кеф нашиот вреден факултет да настапува на вакви настапи. Ние вадиме одлични студенти, одличен кадар кои можат да се справат со сите предизвици во сите земји и во сите области. Нашите студенти се посебно способени со јаки вредности, со научна подготвеност и со трајни човечки вредности. На конференцијата ќе имаме презентација на трудови од Универзитетот од Омск, како и од Економскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев, вели продеканот на Економскиот факултет, доцент доктор Љупчо Давчев. На оваа конференција дводневна, која се одржува денес и утре, ќе имаме презентација на трудови од Универзитетот во Омск и од Економскиот факултет од Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Трудовите поконкретно се однесуваат на перспективите на Македонија во однос на влегувањето на Европската унија, дел од трудовите, меѓутоа дел од трудови имаме во однос на перспективите и комуникацијата на Македонија на меѓународно ниво, особено во областа на економијата во однос на евроазиските земји. Значи, поконкретни теми кои што ќе се обработуваат се однесуваат најпретежно на меѓународната економија, на меѓународните врски кои што ги има Република Македонија, македонската економија со економиите на европските, меѓутоа и на азиските земји, и нели особено се дава особено значење на комуникацијата на македонските компании со компаниите од Русија. Па сигурно дека поврзувањето на македонската економија, односно компаниите од македонската економија со компаниите од европските земји, меѓутоа и руските компании, е значајно за зголемување на нашиот извоз, за намалување на тој дефицит кој што го имаме во платниот биланс и понатаму за развој воопшто на македонската економија на меѓународен план. Според доцент доктор Елена Веселинова од Економскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев, основен мотив на организирање на оваа конференција е размена на знаења и информации. Конференцијата се организираше на покана од руската амбасада, односно од рускиот амбасадор. Со задоволство ја прифативме поканата да организираме заедничка конференција со државниот Омски универзитет. Станува збор за шеста меѓународна конференција во која што учествува Економскиот факултет од Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Основниот мотив за организирање на оваа конференција е да се разменат знаење и информации, бидејќи станува збор за заеднички организатор кој што има големо искуство во организирање на вакви настани. На тој начин ние ќе стекнеме можности да се етаблираме себе си на евроазискиот простор како институција од високото образование која што соработува и со стопанството, со бизнис секторот и останатите институции, не само во рамките на нашата држава, туку и во регионот и пошироко. Благодарам. Колку Економскиот факултет соработува со бизнис секторот?
Не можам да кажам директно дека станува збор за голема соработка, бидејќи нашиот универзитет е релативно млад, допрва треба да наполним една деценија од своето постоење, меѓутоа за голема пофалба се напорите студентите да учествуваат во реализација на бројни пракси за време на летото и во рамките на семестрите. Исто така и доаѓаат гости спикери од бизнис секторот, од големите компании, па и помалку познатите бизнеси и малите и средните предпријатија. Значи се прават големи напори за постигнување на едно ниво кое што ќе биде за пофала. Конференцијата трае два дена, денеска и утре, а во слободниот дел предвидено е учесниците да имаат посета на Лесновскиот манастир.